СДСМ денес преку прес бараат одговорност за пожарот во Трубарево и загадувањето на воздухот. ВМРО-ДПМНЕ има експресна реакција на темата. Почитувани граѓани, денес е јасно дека власта лажеше за Трубарево и степенот на загадување. Лажеше дека не е загаден воздухот, задоцни со реакцијата, не направи евакуација на граѓаните. Со тие лаги е директно одговорна за труењето на луѓето во Трубарево и околината. Барам итни оставки од министерот за внатрешни работи и министерот за здравство, како и директорот Стојанче Ангелов. Барам обвинителството да отвори истрага и да одговарат сите кои дозволија со своето непостапување да се загрози животот и здравјето на луѓето. Филипче да им се извини на граѓаните за сите катастрофи и за сето сторено во неговото време, за сите здравствени, еколошки и национални порази. Каде беше Филипче, зошто не одговараше и не побара одговорност за пожарот во модуларната болница во Тетово? За разлика од минатото, денес институциите реагираат одговорно, а истрагата ќе покаже како дошло до пожарот во Трубарево. Вистинската опасност за здравјето и безбедноста на граѓаните се СДС и ДУИ. Стои во реакцијата на партијата.